93. 93. Споредни реченици со дали. Споредни реченици со дали. Не знам дали тој ме сака. Не знам дали тој ме сака. Не знам дали тој ќе се врати. Не знам дали тој ќе се врати. Не знам дали тој ќе ме побара. Не знам дали тој ќе ме побара. Дали тој навистина ме сака? Дали тој навистина ме сака? Дали тој навистина ќе се врати? Дали тој навистина ќе се врати? Дали тој навистина ќе ме побара? Дали тој навистина ќе ме побара? Се прашувам дали тој мисли на мене. Се прашувам дали тој мисли на мене. Се прашувам дали тој има некоја друга. Се прашувам дали тој има некоја друга. Се прашувам дали лаже. Се прашувам дали лаже. Дали тој навистина мисли на мене? Дали тој навистина мисли на мене? Дали тој навистина има некоја друга? Дали тој навистина има некоја друга? Дали тој навистина ја кажува вистината? Дали тој навистина ја кажува вистината? Се сомневам дали навистина му се допаѓам. Се сомневам дали навистина му се допаѓам. Се сомневам дали ќе ми пише. Се сомневам дали ќе ми пише. Се сомневам дали ќе се ожени со мене. Се сомневам дали ќе се ожени со мене. Дали му се навистина допаѓам? Дали му се навистина допаѓам? Дали тој навистина ќе ми пише? Дали тој навистина ќе ми пише? Дали тој навистина ќе се ожени со мене? Дали тој навистина ќе се ожени со мене?